Благодарам, председателе, почитувани колеги пратеници, почитувани граѓани, почитуван колега Панчо Йоцев, немаше да се јавам за збор, но кога видов дека сте голем експерт од градежништво, па сакам неколку работи да ви ги поставам овде од оваа говорница. Нема да зборуваме за фасадите во центар во Скопје, ја ќе ме прашам за Струница. Како работи големиот експерт, господинот Капо ди Тути Капи? Знаете, во Струмица пред неодамна се отвори една бензинска помпа. Јас ја прашам, без одобрение, без дуб, без губ. Еве, господинот Заев дава одобрение за градба. На 24.8. за 4 дена станува правосилна. Еве. Министерот Јанакиевски транспорт и врски го поништува ова одлук, ова одобрение за градба за ништовно. А денески ден, денески работи бензинската помпа во Струмица. Знаеме дека Струмица се претвори, почитувани претеници, во кнежество на Заев. Си прават што сакаат. Закони не владеат. Кој плака данок, кој не плака данок. А исто сакам да те прашам, како голем експерт од градењето, па вие бевте директор на јавно предпријатие Комунарец, Трговскиот центар Глобал, јавно-приватно партнерство, 35.000 квадрати му дадовте на инвеститорот Делукс Инженеринг, а 10.000 квадрати зеде Комунарец Обштината. Кој е односот, сакам да ми кажете овде, за исто така за Трговскиот центар Глобал? И земјиштите, да, што не е ваше, кој требаше да се врати со денецу на инзицијата. И ке зборувате дека премиерот Гровиски работал срамно, како ще вика Јани, гнасно и криминално. Едно само да знаете, социјал-демократи, е имавте големата можност за председател да изберете стварно честни луѓе овде, што ги има меѓу вас. Но вие се одлучивте пак за корупција, криминал и други нешто со господинот Заев. Благодарам.